Добро, не играчи, ама ова е шутка. Пауза се пара, пак се пара. Ама не го тоа. Ето, дај сега. Абе, две се, ја, стопера нема ни ба. Супер. Браво, Ленко. Ајде, да, таман. Никола Ризов Кујо. Кујо, добро вечер. Добро вечер. Ова велеше големи традиции наназад, со години. Голема традиција, традицијата е голема, не се памте од кога се правеле, прадедо и мојот дедо се правел и не памте и он од кога е традицијата, значи многу, многу години. И не може никој да каже што е значи џаламар или џаламар. Џаламар. Џаламар значи нешто како бркање на лоши духови, значи, оти вие се некрстени денови, Така е. Некрстени денови. Од Божиќ. Од Божиќ до Василица, мислам до Водици, до 19-ти, мислам. 19-ти, да. Го бркаме сето зло целото, а испраќаме старата, пречекуваме новата година. Затоа во групата имаме баба невеста и џоломар. Бабата ја претставува старата година, заминување на старата, а невестата ја претставува новата година за Беричет. Така, Никола, колку членови годинава имаме џаламари? Година околу 15 члена ќе има џоломари, тоа се 12 џоломари, две невести и една баба. Така, сите се машки ликови. Сите се машки ликови. Не учествуваат женски? Женски не. Така. Имаме и дечиња кои што се џаламари? Имаме и, ќе имаме и три, четири до пет дечиња кои се џоломарчиња кои ќе ги преправиме, што понатаму што треба да не заменат. Утрото кога ќе се раздени, веќе џаламарите можат да Џаламарите се испадни веќе. Џаламарите од околу 10 часот наутро одат по куќите, исто на еден џаламар се претставуваме како поп, даваме котле со боцилок, оде по куќите, попрскува за берчет, за среќа, за дуќита, влева еден-двајца џаламари во куќите да тропнат со клопотарците, да ги избркат лошите духови, сѐ што е неубаво во куќите. Ритуалот се одвива во три дела. Првиот дел е припремата, вториот дел е чинот, самиот настан на ритуалот и третиот дел е завршетокот. Припремата понекогаш знае да трае и година дена. Џоломарите ги спремаат своите маски деноноќно. Вториот дел, самиот чин, дејствието на ритуалот, започнува во раните утрински зори, со што повеќе галама, што повеќе бучава, за да ги истерат сите зли духови, вампири, ѓаволи во тоа време, болести и така на чума, холера, затоа што се наоѓаме во овие 12 некрстени денови од Божик до Велигден. Сака да кажа дека злите сили се радувале што Исус Христос не е крстен, за да може да не се оствари Божјата волја. Меѓутоа не успеале во тоа. Затоа се тука џоломарите. И да кажам за третиот дел, завршетокот на чинот. Откако после ритуалот околу огинот со своите игри и бучавост се разденува, џомаларите почнуваат да одат по куќите, да ги известат селаните дека се истерани сите зли духови, сите лоши сили, ѓаволи, вампири и така натаму. За тоа добиваат подароци, а они возвраќаат со пеење на безобразни, мрсни песни, затоа што сепак се наоѓаме во овие 12 некрстени денови. Почитувани, со мене се првиот џоламар од село Ресава. Да, јас сум коловоѓа на групата. На сабајле како испаѓаме, првото ора го играм, по мојот стап напред диктирам како да оде орото. Се игра првото оро околу огинот, така? Првото џоломарско оро. А кој? А овој дечко до нас е првиот џоломар со природна брада. Овој дечко е првиот џоломар у селото Ресава со природна брада. Нема што го личи за џоломар. Еве ја невестата која е голема среќа за куќата. Мило ми е што сме тука со вас. Среќа, невеста кога ќе влезе во куќа е среќа, таква е и традицијата, и беричет во куќите. Така е. За невеста, за дечиња, за сите. Сепак, невестата е новата година. Да. Да ни биде плодна, берикетна. Пред се, да, пред се е тоа. Затоа има и на сред село полов акт кој служи безобразие, кој што служи да ни биде плодна, богата и берикетна. Да, исто како џоломарите што терат, нели, нечистата сила што викат у селото, нели, за водичарскиот оган. Исто и невестата. Така. Невестата кога влева во домот, а даруват со пара, таја му ја бакнува раката и влева поп, крстува, бабата зима мерки за џемперче, за, нели, за идната година да ја направи џемпер. Така е. Традицијата е тоа, се оди во селото, се шета по куќи, истото. Други, а тие се. Ајде вака, џоломарите од село Ресава, да кажеме, имаат маски за колку луѓе да можат да играат во овој ритуал? Отприлика 15, 20 максимум. Добро. Значи, тоа е све стекнато со овие години уназад, да, собирани доста работи. Да, да. Порано старите немале вакви услови, па правеле маски од, да, од кожа, од коза, да, од овца. Помладата генерација, нели, понапредна, гледа во светот како се труде да го направи тоа што треба да биде и да биде подобро за џалумарите и традицијата да се Оваа традиција влече векови наназад. Векови, да. Имаме и млади дечиња. Тоа се гледа во музејчето внатре, во школото. Се гледа, има слики од мали џалумарчиња, имаме и мало џаламарче моментално на, да, моментално на настанот. Така да традицијата ќе продолжи. Коце Кујов, познат како Кујо. Да. Коце, добар ден. Добар ден. Велат мештаните, ако појдеш во Ресава, ако некого бараш, барај го Кујо. Нормално, да. Јас сум Кујо од село Ресава. Денеска е 13 јануар. Спремаме Василица, да, Василица и сакаме да продолжиме традицијата уште многу години. Добро, Кујо. Јас сум со џоломарите веќе 50 години. Еден од постарите. Еден од постарите, туку најстарите, да, моментално. Ај вака да ни кажеш, у твое време џоломарите биле како денеска или беше некако другше? Исто, да ти кажам, тоа е традицијата со тие нашите чувки на главата, со брада, со црнење, кај сум јас сега малку, да, исцрнет, и така луѓето од дедо, прадедо, генерацијски се точно не знаеме од кога потекнуваат и Така. Знаеме дека се у Ресава, али минале многу години, уште да не лафиме, да, 100, 200, 300 назад години да не ги спомнуваме. Добро, дека овде во Кавадаречко велат Ресава, Бегниште, да, Бегниште, да. Сопот, Марена. Сопот, Марена, Дреново, да. Дреново, сите, да, го прават овој празник. Али они се малку по нас, зад нас, да не кажеме сега дека ние сме први, али они се после нас. Така, мора да признаеме дека, да, Ресава е напред. Бегниште, еве, да не спомнуваме сега дека ги критикуваме бегнивци, али тука сме, Ресава, Бегниште, така, добро, ние сме од постарите. Сепак е тоа е кавадаречки. Да, да, да. Многу убав адет, многу добар ритуал. Јас мислам дека и вие бевте сами тука на лице место, видовте како се одржува традицијата. Ќе прозбориме и за ритуалот. Прво би да те прашам вака, од село Ресава, можеш да ни кажеш селото, името како го добива? Да, Ресава. Да, името, вака, нашиот крај, тиквешкиот, особено Ресава, имало доста злато, ресулки. Ресулки. Да, и некој манастирче, мислам, било од 13-тиот век доле. И тоа било рес, како ресулки, а селото е на доста убаво место, чисто, ава, да, ава, значи добива со два збора, рес, Ресава. И ава, да. Да, златна, да речеме. Да, Ресава, ава чисто убаво сето, да, цело. Убава ава. Да. Така. Да. Колку жители имало некогаш Ресава? 860 луѓе биле во поранешно време, да. Али после, знаеш, стагнација, па се град, па тие работи. Имало училиште? Како немало училиште, Блажо Тодоровски Чичито, во две смени јас учев мојата генерација. Така. Значи, полно со дечиња. Не да дечиња, одеме во две смени. Штом имало 800 жители? Да, од сабајле, рачуни колку стотина куќи, стотина домаќини, рачуни по околу осум до девет, така, просек луѓе во фамилија. Можеме вака да се пофалиме за село Ресава. Главна гранка е лозарството. Да. Некогаш се работело земјоделието, да речеме, житни култури и така натаму. Да, ден денеска уште се работи земјоделието, има лозарството е приоритет прв, така, во нашето село. Има и мало, најдоброто гројзе што постоело тука во Теквишијата се произведува во Ресава. Така. Има од доста сорти. Тоа најстарата сорта што е тука, а викат чауш, прокупец, црнушина. Да, да. Тикве што го зима гроздето ден денеска од нашиот дел, он го прави најдоброто вино од нашиот крај. Кујо, се работело некоја житарица овде? Да, порано, на времето. Порано, да. Имало и житарица, имало и сточарство. Добро, житарицата била за стоката, нели, да си ја може да си ја Секоја година ги менале нивите. Оваа година тука лежат овците. Да. Па другата година одат на друга нива. Да. И таа нива а спремат за житарица. За да ја А да, другата и сепак така имало доста, доста квалитетни производи во нашиот дел. Денеска, што можеме да кажеме за Ресава? Велат многумина овдека од мештаните, дијаспора од Ресава во Кавадарци. Преселени многу. Денеска, сакаме, пред нашиот ден, за утрешниот ден. Луѓето, да, да, мештаните што Луѓето се тука и сами бете сведоци синоќа на огинот, на тие работи, како беше, како поминавме, луѓето се дружат еден со друг. Имавте случаи да видите дека а представивме изложбата на џоломарите. Така, така. Не знаеме никој од кога се потекнуваат и до кога ќе бидат, сега нормално. И од каде доаѓа името џоломар? Да, џоломар, да. Така. Некој има некој предание таму дека во црквата некој не можело да се ожене, па отишол таму, го преправиле како невеста, она белта невеста што е сега. Така, така. Да, го преправиле. А, тоа е символиката. Да, дека невестата е за тоа. Да, обично бела облечена, да. Невестата е новата година, да биде плодна. Да, плодна да биде се, да. Така. Бабата оде по куќи да измере колку има фастанот, колку газот е широк, така, така. Колку се. Бабата е старата нова година. Да, тоа е бабата, па попот оде напред со котлето, па да пропее за живот, за здравје, за бериче, за благослов и се тие такви работи, знаеш. Убави адети. Ресава се и Ресава и Ресава ќе остане секогаш, секогаш со народот, секогаш за Македонија, секогаш за нашето општество, за нашето вакво. Спомнав дека нашите ниви се плодни, едно да тука у Ресава имаме многу да кажуваме, може уште 100 дена да седиме, ќе кажуваме, низ Ресава тече една река, а вика Тиквешица или по наше Давнишка река, дали ме сваќате? Така. На тоа река имало околу 17 воденици, која првата воденица има шарлагар на тоа време, Шарлаган во тоа време. Шарлаган што источиле, средиле се тие работи. Така, така. Па да не лафиме, имаме едно, селото го деле на два сама, една уличка, таа вика Дуќанка, на таа уличка од тогашно време, 53-та, која е таму, имало од се живо, од шнајдер, од шивач, од, да не лафиме други работи, без разлика, така, така. Кројач, мојач, се што имало што постоело во тоа време, алабатен, ковачи, се живо, продавници и се. Првиот интернат, првата градинка, тука е во Ресава. Во Ресава. Пред, без разлика колку, имаме куќа направено која е од вино. Немало вода и луѓето да не одат до реката доле. Земале бочви, полни со вино. Со вино. Од 1 тон, 2, 3, 5, 10. За да измешат. И немале што да прават. Да. Нашите предци оделе у Солун на пазар. Да не лафиме некои работи и тоа ги носеле во оние од коза што е, да речеме, така, кожа, унатре виното полно и го носеле за. Има за Ресава да кажуваме бил првата човекот, кога измислил на кваката да прави пари. Да, да. Да, и Турците никогаш не влегле тука у Ресава. Да не речеме дека било што таму имало негде горе, Чардачка го вика таму, бегот не влегол тука никогаш. И сега кога дошло да виде парата, како е се дошла сумњива работа, и човекот на кваката измислил нешто, што измислил, кој го знае таму, он си знае. И вие рекле да ма сечат раката, знаеш. И вие, како ќе ма сечиме раката, бе? Тој човек, вика, направил, вика, пари, имал ум у главата и да ма сечиме раката, знаеш. Тоа се некои, тоа е сето истина, сето да не збориме повеќе, да Ресава има уште многу да кажеме, се наоѓа Ресава на 6 километра источно од Кавадарци. Така. Пат што може да ни завиде секој дека може пола Македонија го нема тие пат. Многу убаво. Луѓето се тука, милолюбиви, заедно сме сите, се слагаме, што треба да си помогнеме, си помагаме, без разлика, не делиме нации, не делиме. Така е. Кујо, ти како поранешен џоламар, веќе не одиш со џоламарите, не се веќе. Одам, како не одам, види. Не, сакав да кажам како главен некогаш, нели? Да. Денеска е твојот син. Ами сега наследство. Традиции. Да, некој доктор, па син му доктор, ја џалабар, син ми џалабар. Знаеш како е? Гледаш колку е, синоќа, нели, бевте и на Да, ама презентацијата. Јас вака ќе кажам. Вие сте чувари на традицијата. Нормално, да ти кажам право, што, во последно време, ова не може да се види нигде. На вас оставаме, вашата телевизија дојде, да ми се живи и здрави сите таму во телевизијата, дека дојдите ми направите чест, си снимавте што треба. Така е. И да си снимате уште утре. Така е. Да сме живи и здрави. Друго, што има да кажеме сега? Така е, да сме живи и здрави и ве Нешто ако испуштиме да кажеме, има уште многу да кажеме. Така. Дали ме сфаќаш сега? Ресава било и пак ќе биде Ресава. Така е, ти благодарам. Дали со 800 луѓе, дали со 1000 луѓе или со 30, 50, сепак Ресава се Ресава. Така, ти благодарам, кујо. Нема проблем, во секоја доба, без разлика. Нека ни е на помош празник. На помош денот утре да ни биде жива и здрава фамилијата, на сите Македонци кои се православни, му го честитам празникот и имен денот. Така е. И да сме живи и здрави. Ти благодарам. Џоломарите го заобиколуваат селото, со тоа да го заштитат населението и нивните земјоделски површини од злите духови. На сред село, со стаповите, се маваат по задникот дека е дозволено безобразие затоа што се овие 12 некрстени денови. Не само меѓу себе и случајните минувачи и гостите. Се со една цел, да се истера злото и лошите духови, да новата година ни биде плодна, здрава и богата. Нека ни е за многу години. Има само една вистина, има една Македонија. Така. Пожари! Македонска, уважавам те, земјо македонска, поздравјавам те, земјо македонска, земјо турско, ропска Македонијо, уважавам те. Земјо македонска, земјо турско, ропска Македонијо, поздравјавам те. Поздравјавам твоите Македонијо, гори и високи. Поздравјавам твоите Македонијо, гори и високи. Горите висоите, и во теб хероите Македонијо, што ги раѓаш ти. Горите висоите, и во теб хероите Македонијо, што ги раѓаш ти. Во теб се белеат Македонијо, безбројни стада. Во теб се белеат Македонијо, безбројни стада. Стадата белеат, а грозно зреат Македонијо, во твои ридови. На